Господине Заев, изгледа вие се вознемиривте, бидејќи јас само го читав вашиот статут, на Социјалдемократскиот сојуз статутот, во кој што вие сте најмалку социјалдемократа. Повторно се вративте на тезата дека администрацијата одлучила да се приклучи на Третиот рајх. Не. Цар Борис Трети и премиерот на таа влада решиле. Е, сега зборувате за Европа и реториката за влез во Европа. Јас ве разбирам, апсолутно. Меѓутоа, Европа е заедница на народи, не на измислици. И кој е помалку народ, дали ние или комшиите? Па за вас, ние сме најмалку народ. Па најмалку корен имаме и најмалку јазик имаме. Што е европско? Нашето здравство, каде што немаме вакцини, образованието што тоне, труд и социјала што агрегира 90% од популацијата која што е надвор од Скопје? Што е тука европско? На Европа не ѝ требаме лажни, ниту болни, на Европа ѝ требаме со реформи одвнатре, а не со вашата реторика на фин речник од комшиите, па дури и кога се закануваат како членка на НАТО, дека ќе ни пратат војска од соседна држава која што е членка на НАТО, да влезе на плоштадот во Скопје. Изборувате многу често за нашите лични интереси, личните интереси на ВМРО-ДПМНЕ, моите лични интереси, на членовите овде пратеници. Заборавате кои се вашите лични интереси во ова? Ви благодарам, немам дополнителни прашања, апсолутно не сум задоволна од вашите одговори.